Добро вечер, вие слушате радио канал 103. Ова е емисијата Данс и Макабре со својето 481 издание. Односно, вечерва ја започнуваме 13-тата сезона на Данс и Макабре на ова радио. А емисијата, односно епизодата со која што ќе ја започнеме 13-тата сезона е насловена Макабре Филмфест, односно 15-тата итерација. Именно на 2 јуни, ако не грешам, беше последното издание, односно 14-тата издание на селекцијата Макабре Филмфест, што значи дека цели 3 месеци не се имам произнесено со нова едиција од овој серијал на емисии, што значи дека изгледани се стотици филмови во меѓувреме и можам да направам неколку избори, дури кои би биле соодветни да влезат во потесниот избор на, од една страна, на 50-те најквалитетни хорор филмови на годината, кои што секоја година го организирам во рамките на Данс и Макабри, и на крајот на годината последната емисија од сезон, од годината е посветена на изборот за најдобрите 10, така што ќе бидат составен дел не само жанровските филмови од оваа селекција, туку и подценет избор на мелодрами и артхаус остарувања, како и интригантни документарни филмови кои се премногу интересни за да бидат селектирани на филмски фестивали, и сепак со прединство се остава на музичките документарци и пред се филмови посветен на уметноста воопшто. Така што и вечерва ќе ви предложам квалитетни остварувања со надеж дека ќе ве заинтригирам, барем нешто од нив да погледнете и да излезете надвор од вашата комфорт зона, барем за кратко 13 сезони зрачи Данс и Макабре во дигитален или па во терестријален етер, и се бори против апатијата и малоумноста со помош на линија уметноста, така што ќе проложи со својата мисија за ширење на квалитетите на културата врз широките маси, нели, додека сепак има луѓе кои што се желни за собствена надоградба. На почетокот на емисијата ги слушнавме опасните Джинџер, односно станува збор за бенд кој што ни доаѓа од Украина, свират металкор, доаѓа од Донецк и препознатливи се не само по прогресивните музички долници кои што ги создаваат, пред се инструменталната секција која што ја создава од овој дел, која комбинира елементи од грув метал, од джент, од джез, од R&B, реге, сол, фанк, предводени се од Татјана Тати Шмајлюк, односно та е харизматичната вокалка која што може да слушнете со клин и со грол вокали. Слушнавме три композиции од нивниот нов албум Wallflowers, кој го издадоа ова лето. Ја слушнавме наслоната, односно ја слушнавме композицијата која што беше првата синглка Vortex, потоа ја слушнавме Call Me a Symbol и Colossus, а во продолжение и ќе ја слушнаме наслоната тема, односно за која што исто така сработија видеозапис, тоа е Wallflower, еден од најактуелните метал бендови на популарни, односно во денешницата, кои го издадоа својот четврт албум Wallflowers ова лето, а претходно ги имаат Cloud Factory, King of Everything и Macro, односно има едно EP, едно LP Micro и Macro од 2019-та, тогаш ми го привлекува повеќе вниманието, без разлика на тоа што претходно има уште две студиски изданија за себе, така што постепено беше таа нивна градација и искачување пред се до Napalm Records и добивањето на вниманието на светското издавачство, така што се прошири овој квалитет кој што поседуваат и моќна и агресивна преце музика, како што може да забележите насекаде, и денес е еден од најбараните бендови ширум светот. Така што од Wallflowers ја слушнеме уште наслоната композиција и потоа ќе се посветиме на изборот на 6 филмови за кои што ќе ги рецензирам во рамките на ова издание, односно 2 жанровски филма, 2 артхаус мелодрами и 2 документарни филмови кои што се актуелни во овој период. Данс и Макабре е емисија во која 13 сезони се зборува за уметност, во борба против лицемеријето, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите. Секое издание е една мала победа против шунтот и апатијата. Целта на емисијата е да го доближи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечерво имаме закажано полноќен танц со смртта по 481 пат. Јас сум Златко Ѓелевски, чест празник,
а вие останете с трансмисията на канал 103 до краят на светът. Вие слушате радио канал 103, ова е емисията Данс и Макабре, 481 издание, именуваме Макабре Филм Фест брой 15, относно преглед на 6 актуални филмски остварувања, а во овој сегмент на емисијата сакам да ги споделам моите впечатоци за две жанровски изданија, под жанровски мислам на филмови од рамките на трилер, SF или хорор провенијанција. Интересен феномен се случува во поглед преце на хорор жанрот во овој период, а тоа се однесува на зачестениот избор на филмови кои секоја нели недела можеме да ги добиеме, и на самиот факт што во домашните киносали има по неколку хорор филмови кои се на репертуар, говори пред се за квалитетот, односно за квантитетот на изданија, а на стриминг сервисите никогаш па и немало застој од содржина која што доаѓа од рамките на овој жанр, со оглед на тоа што ако не се лажам и Malignant на Джеймс Ван игра и на Дејвид Брукнер игра The Night House, а и уште неколку Escape Room 2 се проминентни на кинорепертуарот моментално, кои што може да ги погледнете. И кај нас и септември и октомври се месеци во кои што буквално секој ден има нов хорор филм кој се објавува, конкретно таков ќе биде случајот со октомври, предошувајќи нели го Хелоуин, односно Ноќ на вештерките, но и од таа понуда треба да се направи некаква селекција за гледање, а Данс е Макабре тука влегува во игра кога веќе сакате да се изфилтрира квалитетот од медиокритетот. Пролетните летните дупки се заобиколени, каде што не добивавме ни поголем број на квалитетни остварувања, односно добивавме по нешто кое што беше проследено од страна на емисијата, и ова е периодот кога секој сака да го привлече вниманието на гледачите од големите компании. Меѓутоа, во рамките на оваа емисија ќе рекапитулираме тоа што беше интересно да се погледне ова лето, започнувајќи со најавата за My Heart Can't Beat Unless You Tell It To. My Heart Can't Beat Unless You Tell It To е режисерско старување на Джонатан Куартас, односно неговиот прв долгометражен игран филм по кратките Куру и The Horse and the Stag. Стана збор за филм во кој една заедница, составена од брат и сестра, кои што мораат да се грижат за нивното болежливо помало братче, кое да ми ти било вампир. Во овој филм вампиризмот се третира во манирот нели на Affection, Let the Right One In, The Hamiltons, значи филмови ситуирани во модерна доба, кај што пиењето на крв се смета за болест, а клетвата во која мора нели постојано да се изнаоѓаат жртви, нели, за да се задоволи жета и пред се да се екзистира со ова проклество кое е дадено врз себе. Тоа значи дека денес е прилично комплицирано во урбана средина, нели, да се најде жртва за цедење, која треба да се одвлечка во домот, без да го привлече нели вниманието од соседството, со оглед на тоа што не баш секогаш може да се набави свежа храна, нели, освен ако вампирите, како они Lovers Left Alive, си имаат довод на крв од самите болници, каде што е донирана крвта. Така што мака си мачат братот и сестрата, кои и немаат некое големно заемно разбирање, затоа што тие поради оваа потреба не може да имаат собствен приватен живот, нели, како што можеме да забележиме од средбите со проститутката, кај што оди братот, во која се заљубува. Едноставно, може би повеќе му треба човек кому ќе може да ги сподели маките, ама нема луѓе кои што би го сослушале. Крвавата пресметка е неизбежна во овој хорор филм, во самиот епилог, и филмот ја имаше и својата премиера на минатата година на Трајбека, потоа играше во Шангај, Калгари, Сиджес, Сао Пауло, Солун, во Пеник Фест, и повторно заврши оваа година да игра на Трајбека, мислам дека тоа беше дигитална верзија на фестивалот. Сепак филмот заврши на овие фестивали, кај што се цени артхаус естетиката, односно затоа што ова дело, прецеснимено од Майкл Куартас, кинематографирот ја поседува, ми преце делува како
американско инди остварување кое е зачинето од хорор проблематика на модерниот вампиризам, карактеристика која многу лесно може да го издвои овој филм од толпата со оглед на тоа што не забележуваме третман на вампиризам под наметки и под не знам ти какви култистички жртвувања или некаков си периодичен приказ, едноставно е третирана во типот на модерна неизлечива болест за која што е потребно константно принесување на и прехранување со помош на крв. Нема кој знае какви убиства или па визуелни решенија за да добие некаков си култен статус, но убаво е да се напомене дека екзистираат вакви артхаус дела кои се потопени во крв, кои пак говорат за потребата од нормално функционирање кое што имаат нели братот и сестрата со оглед на тоа што нели вампирите сакаат да се социализираат како нели човекот, братот кој што е човек и да има нели самите пријатели како што сите би посакале, меѓутоа некои потреби едноставно немало може да се реализираат за нивно добро без разлика на тоа што колку и да им значат воспоставувањето на тие врски, сепак натежнувањето на вампиризамот не е всушност дарбата за вечен живот во овој филм како што се прикажува, туку едноставно е дополнително измачување со оглед на тоа што за да преживе очигледно еден вампир треба половина од градот да го истица во текот на неговиот живот, па може да замислите што би значило тоа доколку треба да екзистира повеќе од еден век како воопшто може во овој во овие правила на игра кои што ги напоменуваат пред се Джонатан Куартас и екипата која што работи за My Heart Can't Beat Unless You Tell It To. Другиот филм кој што го избрав од хорор провениенцијата за вечерва е филмот Цензор. Цензор е режисерско старување на Прано Бели Бонд, односно прв незен долгометражен игран филм по кратките Нести, пред се Нести е филмот на кој што и се базира, потоа The Trip и Man vs. Sand, еден од по-квалитетните и по-уникатните хорор филмови кои што се појави оваа година, во кој британска цензорка, која работи нели во одборот за категоризирање на видео Нести филмовите во 80-тите, односно тоа се категорија на филмови кои се појавуваат и бордот на цензори сметаат во овој период и бордот на цензори сметаат дека треба да бидат забранети и да не бидат достапни за младата гледачка популација. Значи тука се вклучуваат и Cannibal Holocaust, и Evil Dead, и што ти уште не, но прилично богата листа на филмови кои се забранети за дистрибуција на видеокасети, кои денес се разбира дека се дистрибуирани на Blu-ray и на Ultra 8K на 4K, веќе верзии екзистираат од овие филмови, Северни, останатите компании и Vinegar Syndrome и најразличните компании ги спроведуваат и ги дигитализираат пред се и ги ставаат во прекрасни и луксузни изданија во кои што може да ги пронајдете, така што тоа што порано било забрането денес и тоа како може да се најде во соодветно пакување кое што заслужува. Е, сега, се враќаме во 80-тите на страна оваа дигресија. Самата цензорка налетува на еден бизарен филм од окултен режисер, чија што содржина па соодвествува на исчезнувањето на незината сестра, така што таа се впушта во една потрага по чинителите за нели неговото создавање, кои ќе ја водат низ едно интимистичко преиспитување на премолчените црнила кои ги носи таа во себе, кои па ќе предизвика на површина да испливаат гадостите кои што се цело време таа постојано таа си ги потиснувала во себе. Кинематограферката Ника Сумерсон создава едно атмосферично, да не речам британско джијало, а ќе речам, во манира на Barbarian Sound Studio, може би тоа е најблизок и за самата атмосфера и пред се продирањето во процесот на монтирање, ајде да го наречеме тоа, на условно кажано монтирање со оглед на тоа што е прилична цензура, односно вадење и сечење на грозоморните делови кои го прават хорор филмот да е стравичното дело кое што е, кај што нели ликот потонува во еден стравичен свет на непознатото пред се, кој е воден од љубопитство и ќе биде пред се
протагонистката проголтана, како што е, например, и потрагата по злокобниот филм La Femme Absolute Demon во Карпентеровиот Cigarette Burnson, сум Masters of Horror филмскиот серијал, па дури ајде и една од епизодите од American Horror Stories во првата сезона која што се појави, односно епизодата за емитувањето на забранетиот филм од во Drive-in просториите, така што овој концепт не е толку многу експлоатиран во самиот жанр, меѓутоа е еден интересен порив за на кој што режисерите и режисерките наоѓаат простор да дадат свој коментар, а одлично е тоа што конечно го игра на форма. Забележуваме филм не само во документарна форма и облик, во кој што сум би говорил за филмовите кои се посветени за оваа ера на видеонести, туку и во играна форма имаме едно прераскажување на една ваква животна приказна и вовлекувањето пред се во мистериозниот свет на грозоморниот филм, но кинематограферката на овој филм ја искористила палетата на Арџенто за да го изгради овој недопирлив свет и пред се преминот од реалноста кој што се случува во него. Во неговата реалност, пред се убиствата се крвави и повеќе од потребни. Да имаше повеќе пресвртни на средечени действијето, ќе беше и фаворизиран од моја страна до него и назад, но ова е само една праволиниска насока кон пропаста во која што се насочува протагонистката. Во секој случај е прекрасна и ретко користена хорор тематика, која е синоним нели за самиот хорор жанр, но интригантно е тоа што беше третиран како инди остварување, кој имаше премиера на Sundance, кај што беше извикан и славен, и буквално наредниот месец играше дори на Берлинале. Многу малку филмови може да се пофалат со овој премин од два фестивали од Аранг. Посебно, многу малку може да се пофалат хорор филмови дека тоа го направиле. Знаете дека Sundance е одскочна даска, од каја што се појавиле и Со, и Blair Witch Project, и Hereditary, и едноставно тоа е фестивалот кој што го ја отвара годината, нели, а фестивал на листи кој што има и Midnight селекција, каде што секогаш се наоѓа некое интригантно остварување кое што ќе доминира малтене со изданијата од Артхаус провиненцијата во текот на годината, така што оваа година мислам дека еден од тие филмови беше и Цензор со право. Така што имаш одличен старт, кога се дигна прашина за него и за жал замре интересот пред да заврши на самите стриминг сервиси, ама го доби вниманието со своето појавување и сметам дека има потенцијал да биде култно остварување, исто како нели и Nightmare на Damage Brain и останатите видео нести филмови кои што нели се реферирани на почетокот на филмот и може да погледнеме неколку извадоци од ниво филмот, чисто колку да се илустрира за грозноморните сцени кои што ги содржат. Ќе ви ги нафрлам уште Superhost, Vicious Fun, Escape Room 2, нели, Faking a Murderer, John and the Hole, Kandisha и Fear Street трилогијата, се само неколку филмови кои што имав можност да ги погледнам. Се надевам дека во наредни изданија на Macabre Film Fest ќе имам простор и време да ви говорам пред се за некој од нив и ќе се најдат во потесниот круг на 50-те хорор филмови на годината. А тука може да направиме една кратка музичка пауза. Ако мислевте дека Джинджер од почетокот на емисијата се агресивни, тогаш внимавајте на овие руски дедкорци, именувани како Slaughter to Prevail. Станува збор за бенд кој што издава за Sumerian Records, односно бенд постои од 2014 година. Се некаков си своевиден пандан на Carlifex, на Suicide Silence, на може би ајде подосножен Bring Me the Horizon. Имаат два албуми за себе, вклучувајќи го и новиот албум, од кој што ќе слушнеме композиции. Првиот албум е од 2017-та, именуван како Misery Sermon, и новото албум с Косторовене, кое што исто така се појавива лето, го носи насловот Костолом. Од овој албум ќе слушнеме 4 композиции, така што внимавајте, ќе биде многу агресивно, ве предупредувам, заради тоа што ќе ја слушнеме пред се композицијата Bone Breaker, потоа ја слушаме Demolisher, па Баба Јага и ако имаме време ќе слушнеме и Завали Ебал. Така што Slaughter to Prevail ќе ги нападнат вашите уши. Уживајте во ниви, потоа се враќам во етер да ви говорам за изборот на двете
артхаус мелодрами, кои што се составен дел од Макабре Филм Фест. Уживајте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данс е Макабре со својето 481 издание, именувано како Макабре Филм Фест, односно преглед и анализа на 6 актуелни филмски остварувања, а во овој сегмент сакам да ви говорам за две артхаус мелодрами, но предходно само да ве подсетам дека неколку значајни представувања на македонската кинематографија имавме ширум светот, конкретно на фестивалиот А-ранг, односно фестивалиот највисок ранг во филмската индустрија, така што моментално, односно се ево тек филмскиот фестивал во Венеција, каде што филм со македонска копродукција се наоѓа во селекција, односно Вера сонува за морето, моментално игра во Венеција, а Сестри на Дина Дума освои награда на Карлови Вари, а Северниот пол на Марија ја не представуваше на Канскиот филмски фестивал во селекцијата на краткометражни играни филмови, така што ова е одлично домашно присуство на фестивалите од А-ранг, што говори дека овие пријатни изблици не се случајни и пред се доаѓаат од креативни режисерки кои ја збогатуваат домашната кинематографија со нивните творби, со дел од нив сме имале можност да разговараме во оваа емисија и се надевам дека ќе може и да продискутираме во идните итерации на Данс е Макабре, со надеж дека некогаш ќе биде тргната оваа клетва на забрана на носење гости во студиото и ќе може да ги продолжиме тие интервјуа, односно долговечерни интервјуа кои што се одвиваа предходно, како во некаков си паралелен универзум да се одвивале толку долго, не сме имале гости во оваа емисија. Меѓутоа, во овој сегмент ќе ви говорам за две артхаус мелодрами, односно првата од нив е Swan Song. Swan Song е режисерско остварување на Тод Стивенс, негов четврт долгометражен филм по Gypsy 83 и Another Game Movie, неговото продолжение. Филм во кој конечно во главна улога го гледаме Удо Кир, таа фамозна легенда на хорор филмот и прецен на жанровскиот филм, кој е ценет од жанровската публика, меѓутоа никако да ги добие признанијата од пошироките маси, пред се од таа фенси критика која што заседава на артхаус филмските фестивали, односно фестивалите кои што ги ценат тие високи естетски норми, кои конечно се појави, кој поглумени во споредните улоги од тие стотици филмови кои ги има за себе, конечно дојде да носи филм на својот грб по долга пауза, нели, од филмовите на, ако не се лажам, на Енди Ворхол. Односно е централниот лик кој што бега од дом за возрастни лица, кај што затоа што починала, нели, една славна личност, неговата мецена во животот во градот, која ги побарала неговите фризерски услуги во тестаментот, како еден свој виден аманет, за да ја, подготви, нели, во ковчегот да изгледа спектакуларно, како што е напоменато во самиот филм. Секако е дека ова е роуд филм, во кој Дрек Квинот, односно поранешниот фамозен гей фризер, кој бил центарот на секоја забава која што се одвивала во гей барот во градот, го пред се ги обивнувала во пламен секој гей клуб кој што постои, денес треба да се врати, пред се да врати дел од својот жар со помош на неговата умешност, нели? Но тоа значи дека лакот кој што користи не се произведува нити употребува, а неговите протежеа денес ги имаат украдено неговите клиентки. Така што неговото име не значи многу во денешниот свет, ниту па во гей сцената, така што, нели, отворено може да си се декларират и да си се дружат гей паровите во баровите. Така што една реликвија од друг свет пропатува во денешно Охајо и овој Дракула од минатото е соочен со Охајо на денешницата, а сцените на дневно светло ги снима Джексон Уорнер Луис. Кинмешавината на патетиката, комедијата и една премолчана трагедија за крај можеби на една ера и ирелевантноста во новата ера на некој си поранешен магнат, кој што
и тоа како е занемарени неговите познавања, веќе не, нема никаков удел. Едноставно е реликвија на минатото, кое што е одсутен на сцената и секако дека нема допир со денешните текови. Без разлика на тоа што бил великан помеѓу фризерите, па и во геј заедницата, која заборавила денес дека тој постоел. Едноставно, денес се живее по други норми и правила и тој буквално е ирелевантен за сите можни сцени на денешницата. Удо е прекумерен, како и секогаш, значи театрален, во неговиот перформанс, но тука можеме и да забележиме неколку крупни планови кај што Моран, или да прикаже делота сокриена тага, со оглед на тоа што звездата која што мисли дека е, е оддалечена од таа што, од појавата која што е денес и уделот кој што може да го има во ова Охајо, која нема ништо заедничко со тоа од неговото славно минато. Така, значи, се наоѓа на, помеѓу една спрега на тоа што некогаш бил и тоа што денес е, односно пензионерот, кој што не може да, да се снајде себе си во овој свет. Уште наш потенцирам реликвија на, на едно дамнешно постојање. Филмот имаше премиера на South by Southwest и почна да игра на неколку малечки фестивали широм сад, затоа баш го доловува руралниот живот во малите американски градчиња на умирање и пред се непресушната волја и желба за живот кој што го поседува самиот стилист, кој е диво во душата е. Линда Еванс и Дженнифер Кулрич се појавуваат покрај него во филмот. Така што ова е едно интригантно инди роуд филмче, кое што е топла препорака од моја страна. И вториот артхаус филм за вечерва е, односно, мелодрамата Last Call. Last Call е режисерско остварување на Гевин Майкл Бут, четврт долгометражен игран филм по A Most Useless Place, Still Here и The Scarehouse. Има и видеоспотови и неколку краткометражни играни филмови за себе. Филм во кој еден самотен човек се јавува на во ноќта на хотлайн линија за спречување од самоубиство, со потреба за да разговара со некого за теговите, нели, кои го мачат. Меѓутоа, никој не се наоѓа во тој период од ноќта во просториите, освен хигиеничарката, која си има своји проблеми со незиното дете, и сепак одлучува да ја крене слушалката и да го сослуша повикувачот. На хартија, воопшто не звучи ова атрактивно, посебно кога ќе ви кажам дека во цел филм глумат тројца и идеално е тоа решение да, да биде реализиран во ковид-кризата, односно во ковид-пандемијата. Идилично пред секој сценарио, но естетско задоволство доаѓа од донесеното решение на режисерот кој го монтира овој филм заедно со снимателот Сет Весел Истес. Доаѓа до решение да го снимат филмот со сплитскрин, односно со поделен екран. Депалмовски, кај што можеме да забележиме што им се случува на ликовите засебно, односно да се паралелизираат нивните постојања, пред да им се пресретнат, нели, животите на двете страни на телефонскиот повик, кои ќе им ги променат пред се постојањата и ќе ги поврзат двете особено саботни лица. Одлично визуелно решение е подарениот екран, посебно играта со прелевањето на поделбата помеѓу хоризонталното и вертикалното прикажување, што исто така е доста освежувачки да се погледне во еден филм. Значи, прекрасно техничко решение кое функционира за да се забележи таа дистанца помеѓу ликовите и јазот кој што се воспоставува помеѓу двата кадри. Хуманата димензија ја се пред се впрегнува помеѓу споделувањето на животните болки во тој обид за нивно ублажување во образување на една меѓусебна пред се зависност. Дали е предоцна да се реагира, ќе заклучите и самите. Тензичноста останува во интимистичкиот филм помеѓу малкуте ликови и споделувањето пред се на нивните душевни јами, но потребно е барем на почетокот да осамнат, да има една градација
има простор, нели, за поигрување со и триот избор на монтирање секако дека. Тоа е присутно во филмот. За жал, филмот играше исклучиво на мали филмски фестивали за кои ретко кој слушнал, барем во критичките води, Dances with Films и Белоа во Сад, мислам се, неколку од нив, што, ете, на стриминг платформите може би некој ќе го открие помеѓу петте филмови со тоа име кои се појавија во изминатите години, кои што јас барем неколку имав можност да гледам, кои го носеа името Last Call, па затоа препорачувам да внимавате на што ќе се изложите, да не погледнете некаков си погрешен филм, па да ве збуни действието, зашто пред се не е поделен екранот која ќе огледате овој одличен и незабележен филм. Така што Last Call и Swan Song се филмови кои што ќе поминат под секој можен радар и под радарот на филмските фестивали, па затоа се обидувам да им дадам малку светло од рефлекторот во оваа емисија, за да не останат комплетно незабележани, заради тоа што предпоставам дека некој ќе може да пронајде убавина која што и тоа како ја поседуваат овие филмови. Исто така летото и гледав и Shoplifters of the World, Dinner in America, Plan B, Nadia Butterfly, Siberia и мал милион на други филмови, кои се надам дека во некој наредно издание на Macabre Film Fest ќе дојдат до овие две позиции за презентирање на подетално пред се презентирање на во рамките на оваа емисија. Тука ќе направиме на кратка музичка пауза. Ветувам дека нема да ве напајам повеќе со агресивните new metal deathcore од Русија, како што можевме да ја слушнеме. Одиме на нешто многу понежно, односно ги слушаме одличните Leprous, тоа е бенд кој што ни доаѓа од Notodden, од Норвешка, оформени се во 2001 година. Станува збор за еден прогресивен бенд кој што има издаден 7 албуми за себе, вклучувајќи го и последното албумско остварување кое што се појави ова лето, односно Aphelion. Предходно ги има Tall Poppy Syndrome, извинете, Bilateral, Call, The Congregation, Malina и Pitfalls, односно Pitfalls е предпоследниот албум од 2019 година пред да го издадат Aphelion. Значи станува збор пред се за прогресивен бенд кој што има мелодични композиции, кои посебно е милозвучен вокалот кој што може да се забележи, меѓутоа силно е влијанието и на King Crimson и на Pink Floyd во создавањето пред се на нивната музика и поигрувањето може би и со електрониката и пред се подпирањето на прогресивните елементи водени од самиот синтесајзер кој што станува доминантен за нивната музика, предводен од вокалот и се зриснели Einar Solberg, кој што е баш тоа препознатливо харизматично милозвуче кој што го поседува Leprous, кој признавам дека во првите албуми ми беа одбивни баш поради таа нежност која што има, меѓутоа со тој поп сензибилитет кој што го поседува со текот низ годините се обидов се повеќе и повеќе им дава шанса и сега веќе се навикнав на неговите вокални способности кои што ги има и кои што ја збогатува овој албум, од кој ќе слушнаме прекрасната Running Low, Have You Ever и The Silent Revelation. Потоа се враќам во Твитер да ви говорам за двата документарци кои што ги избрав за оваа емисија. Така што уживајте во прекрасниот звук на Leprous. Вие слушате радио канал 103, емисијата Данс е Макабре со својата 481 издание, именувано како Макабре Филм Фест број 15, односно преглед и анализа на 6 интригантни и актуелни филмски остварувања, а за крајот на емисијата ви издвоив 2 документарни остварувања, односно станува збор за филмови кои се во некаков сродност, барем на тематска одредница со самата уметност, или па најчесто тоа е случај со музичките филмови. Меѓутоа, овој пат ги избрав Woodstock 99-та, Peace, Love and Rage. Првата најава која што ќе ја слушнеме е за овој филм. Woodstock 99, односно Peace, Love and Rage е документарен филм на Герет Прайс, тоа е режисерот на Love Антоша, негов втор долгометражен филм. Знаеме дека
сите сте запознаени за културолошкото значење на Вудсток од 1969 година и надолго и на широко е емитувано пред се местото кое што го има зацементирано овој фестивал во музичките води и пред се протестот против војната во Виетнам и тридневното лудување на половина милион луѓе кои што живееле во комуни во Ливадите. Е сега, но дали знаете нешто за Вудсток 1999 и по што треба да се памети? Знам дека музичките новинари беа далеку од информирање за сето тоа што се случува во светот, конкретно и во 99-та беа далеку од случувањата во Вудсток и денес се оддалечени од музичките случувања во светот. Меѓутоа, тоа не е оправдлива кривица, зашто да нема навраќање на овие интересни моменти во музичката историја, како што е и овој фестивал, заради тоа што не е само да се погледне лајнапот на бендови кои што настапувале и да се даде некаков сиопш заклучок. Меѓутоа, има еден пренос на MTV, ако не се лажам, од самиот фестивал, ама не е тоа целосната слика која што треба, нели, да ја добиете за текот на фестивалот. Најпрво, овие масовни фестивали кои што треба луѓето да престојуваат, има една огромна тежина која што се однесува на задоволување на основните човечки потреби на ова стадо од луѓе. Значи, ова е тешко е во една вечер да го приложиш, реално, а не па три вечери поред, затоа што тие луѓе треба да јадат, да пијат, да мочаат, да серат и да спијат, и сето тоа да биде обезбедено за еден полумилионски новонастанат град во дадената ситуација во воена база, кај што нели се одржува Вудсток 99. Ова е, според мене, рецепт за неуспех, организационен кошмар, логистичка ноќна мора, кој ќе се огледате на кој нивоа го вади на површина животинското кај човекот, кај што веќе не се бори за единицата против војната. Тука нема идеали пред себе и само сака да уништува. Затоа што, нели, народот е незадоволен, а не знае од што е незадоволен, нели. Имено, не се Limp Bizkit и нивната агресивна музика виновни што луѓето, нели, корнат врати од тоалети, сурфаат на нив, ниту пак дека мажите ги драпаат жените кои што се соголуваат во публиката, нели, за бендовите. Не се виновниците, според мене, овие девиантни појави кои што може да се забележат наоколу. Има една погрешна насоченост кон аспектите на социјалната правда низ кој што се восприема настанот, нели, кои се секако дека не се применливи за 1999 година и не може ни стаа призма да се гледа овој временски период од денешен аспект, ниту пак да се обинуваат бендовите за нивните малоумни слушатели кои што, нели, доминантно доаѓаат од тие разгалени Fred Boys, факултетли од братствата на кампусите, и дали слушале тие турбофолк или ню метал, ќе се однесуваат како го веда. Затоа што така се образувани од мајките и татковците, да немаат никаква култура во себе, и кога кучето, нели, ќе го пуштиш од синџир, ќе ги изеде сите буквално. Така што ова е еден интересен социјален експеримент да се гледа Вудсток 99-та, кој говори во каква Америка се живеело на прагот на новиот милениум. Како што може да слушнете на самиот трилер, и се прави една убава паралела со сите тие збиднувања во државата, помеѓу тој колективното свесно и несвесно кои што се одвиваат во рамките на сад во пред почетокот на новиот милениум. Така што таа анксиозност на глобално рамниште се рефлектира и врз публиката која што присуствува на самиот фестивал, нели, тоа е Америка во мало, ако ништо друго. Јазот помеѓу расите е тука, нетолеранцијата помеѓу половите, едноставно сите тие судири се ставени во еден да микро свет, каде што буквално загрозени се нивните основни човечки потреби и буквално настанува безредие. Е сега, голем избор на соговорници има во овој документарен, во Talking Head документарецот, и од бендовите, од една страна, и од организаторите, како и мношто на погледи за тоа
што всушност не се прикажувало во медиумите во периодот кога нели MTV стануваше реалити телевизија, која промовираше поп бој бендови наместо рок н рол артисти, и не се ни промовира музика. Тоа не им се допаднало нели на разбеснетите посетители, па си реагирале како што си реагирале, а тоа ќе го забележите во самиот документарец. Би сакал повеќе настапи на бендови да се вклучени во ова дело, сепак да се прокоментира и за нив, меѓутоа нишката низ која што се разработени се дневничките белешки на еден човек кој што ова е последниот фестивал на кој што тој има присуствувано, но сепак јас сум поненаситен гледач и си барам повеќе музика да е застапена, подиверзитетна, пред се со оглед на тоа што има одлични бендови кои што биле на врвот на нивната кариера во тој период. Пред се, лоцирани се круцијалните мигови кои се накршнуваат во за време на организирањето на овој лут фестивал и понекога што е повеќе и од доволно. Така што мислам дека луѓето не се доволно запознаени со сето тоа што се случувало во Вудсток 99-та и сметам дека и тоа како треба да се погледне и за љубителите на музиката, конкретно луѓето што се растени со њу метал и од ова музиката од оваа ера. Меѓутоа таа музика пред се ја рефлектира Америка и таа музика го рефлектира светот во кој што сме живееле сите. Така што еден интересен феномен за мене е Woodstock 99-та, Peace, Love and Rage. А за самиот крај на емисијата слушаме најава за Roadrunner, а филм about Anthony Bourdain. Roadrunner, а филм about Anthony Bourdain, режисерско остварување на Морган Невил, односно режисер на бројни музички документарци, како и одличниот 20 Feet from Stardom, потоа Keith Richards Under the Influence, Troubadours, потоа Search and Destroy, Iggy and the Stooges, Sus Raw Power, Johnny Cash's America, Won't You Be My Neighbor и They'll Love Me When I'm Dead. Стана збор нели за режисер кој што и тоа како добро е запознаен со рок-н-рол сцената и пред се миленик и љубител на делото на Орсен Велс, има бројни остварувања зад себе, но признавам дека не бев добро запознаен со Anthony Bourdain, пред се не со неговиот приватен живот и професионален ангажман, освен тоа нели што знаев дека е рокер готвач кој што доаѓа од панк-рок сцената, бунтовник и познаваш пред се на музика, кој имаше емисија кај што се шеташе нели со познати уметници ширум светот, но ова е збирка на интервјуа и домашни снимки кои откриваат каков човек бил Bourdain, односно гледаме на еден поинаков пред се портретот тој пред камерите, кај што говорат нели поранешните сопруги и неговите пријатели за неговите афинитети и пред се однесување. Не бев запознаен дека бил ужасно заљубен во Азио Арджента и во документарецот е манипулативно прикажана една нишка дека има удел фрустрацијата дека таа нели е следена од папараци и фотографирана како оди со помлади дечковци од него, што го има срозено во последните мигови на животот, кој одлучува да си го одземе. Една енигматична личност пред се, која што живее 100 на сад, штета што не е повика на Ардженто да говори за него и да ја каже незината страна од вистината, но тоа е што е, сепак е податлив и детален самиот филм, останатото е само шпекулација. Така што ова е интригантна личност, која пред се не е само војотел, туку е и писател и познавач на најразличните субкултури и еден светски патник. Така што во текот на овој документарец сите згоди и незгоди се дискутирани од страна на неговите пријатели и пред се неговите соработници. Филмот играше на Требека, на AFI Dogs, Мелбурн и на Карлови Вари. Убаво е пред се сосредоточено ова дело, кое повеќе се однесува на неговиот приватен живот отколку на кариерата, како писател или како водител, иако и неговите професионални соработници се повикани или да говорат за неговата за нивната богата соработка и проблемите пред се на отворање на Bourdain пред камерата и воопшто поставување на саканото присуство кое што тој сакал да го еманира пред самиот објектив, така што тој процес на приспособување и проблематичност е детално разработен во од страна на неговите соработници, сепак остана одредени
аспекти на нечи живот никоја што нема да може да ги дознаеме, посебно не на тие кои што не се помеѓу нас, така што ќе останат неотгатнати енигми. Режисерот имал потребено и AI технологија, односно deepfake на гласот на Бордейн, која е искористена за да си ги чита собствените мејлови кои што ги има давано со своите, на своите дописници, така што тоа е еден интересен подвиг во рамките на документаристиката. Многу прашања ќе останат нели неотгатнато, но таков е со секој прерано завршен живот. Никогаш нема да знаеме со кои невидливи демони секој мора да се бори и соочува. Затоа не судете без да знаете како е да се оди во туѓи стапки. Summer of Soul or When the Revolution Could Not Be Televised, Enemies of the State, Val, Edgy и The Orange Years, The Nickelodeon Story или па филмот за Боб Рост. Тоа се само неколку од документарците кои што имах можност да ја погледнам. Со најаш дека во некоје од едните изданија на Данса Макабре ќе можам и да ви прогорам за некој од нив. А денес имав можност да ги споделам моите впечатоци за My Heart Can't Beat Unless You Tell It To, за Цензор, потоа за Swan Song, за Last Call, за Woodstock 99, Peace, Love and Rage и секако завршивме со Roadrunner, филм about Anthony Bourdain. На крајот на емисијата ќе слушаме една долга композиција од супергрупата Lost Symphony, односно композицијата Decomposing Composers ќе слушнеме со оглед на тоа што тоа е едно дело на кое што свират Jeff Loomis, Jimmy Bale, Joey Concepcion и Matt LaPierre. Односно тоа се четворицата кои што се наоѓаат во оваа екипа за композицијата со оглед на тоа што ова е супергрупа како што веќе ви напоменав, која веќе издава од 2020, односно од минатата година издава, меѓутоа интензивно издава. Ова е третото поглавје од албумските остварувања, односно има една chapter 1, chapter 2 и chapter 3, а ова дело е пред се предводено од виртуози на жичаните инструменти, односно Марти Фридмен, Джеф Лумус, како што ќе може да ослушнете, и Вивалди, ако не се лажам, и Нино Бетенкорт се дел од гитаристите кои што се проминентни се појавуваат, и Алекс Колник ќе заборави, не сме тој да се заборави, составен дел од екипата на Lost Symphony и се менуваат во поглед на тоа на која композиција кој треба да работи. Така што ја одбрав ова подолга за да се комплетира емисијата на со едно врвно издание во кое што Jeff Loomis прави пред се декомпозиција на Вивалди на негов својствен начин. Така што тука може да ја завршиме емисијата. Јас сум Затко Јелески и го затворам 481-от гримоар на Данса Макабра и го враќам на полицата кај останатите изданија кои ги кријат тајните на универзумот. До наредното издание на Данса Макабра, гледајте хорор филмови и плашете се. Чао, чао.